го почнуваме новото издание на денешната визита, зборуваме за розацеа или црвенило на лицето, за сето она што треба да го знаеме за да навреме ја препознаеме, за причините, начинот на манифестирање и она што е многу важно навреме да се препозна и да се почне со соодветен третман, зашто во спротивно може само да се влошува ситуацијата, а да не можеме и да ја контролираме. На оваа тема денеска разговараме во визита со доктор Верче Тодоровска, специјалист дерматовенеролог од специјалистичката ординација за дерматовенерологија и естетска медицина Дермамедика. Добар ден, доктор Верче, и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам да поканате. Розацеа или црвенило на лицето, и можеме некако да споредиме ако порано сме слушале и сме гледале дека оние што биле со црвени образи, тоа било знак на здравје, или кај повозрастните мажи, ако се појавило црвенилото, се велело дека може би повеќе алкохол конзумират. Денес веќе состојбата е може би поинаква и е знак дека имате некаков проблем со кожата. Да. Секое црвенило на лицето, кое што на почетокот може би и краткотрано е, и минливо, меѓутоа со тек на време станува се по-константно, треба да се провери. Значи да се види дали на вистина станува збор за розација или за некое друго заболување кое што се манифестира со црвенило во лицевата регија. Многу често пациентите, па и воопшто лекарите, ги мешаат, да речеме, акните, алергискиот контактен дерматит, себореата, со розацијата, може да им наликува на розација, бидејќи има многу слична презентација. Тука мора да се нагласи дека има и две мощни сериозни заболувања кои што се манифестираат со црвенило во таа регија, како системскиот лупус и дерматомиозитот, кои што може да имаат нели системски зафаќања, се мощни посериозна со посериозна проблематика и затоа велам дека секогаш е добро да се навреме диагностицира и точно да се каже за што станува збор. Бидејќи розацијата е многу честа проблематика, може би во светски рамки и до 20% од населението, и најчесто се јавува кај лица кои што имаат светол тен, светла коса, и тоа почесто кај жените меѓу 30-та и 40-та година, кај пушачи, се јавува и кај мажи, меѓутоа поредко и обично, меѓутоа пак за жал кај мажите обично се манифестира со една потешка клиничка слика. Значи, кај некои луѓе дури можеби и се минимизираат симптомите, особено кога е во почетен стадиум, кога имаме само тоа минливо црвенило. Аха, ќе се појави па ќе се повлече и можеби затоа не му се посветува, така, доволно точно внимание. Точно, го сметаат како една, ете, само да речеме пречувствителна кожа, меѓутоа ако тогаш не се реагира, најмалку со соодветни козметски препарати кои што ја хидрираат и смируваат кожата, и особено значајно во почетокот и да се препорача користење на заштитна крема од сонце, бидејќи сонцето е еден од тригер факторите. Значи, само со тие два едноставни чекора може да се заштити кожата и на некој начин да се успори понатамошниот развој на розацијата, бидејќи розацијата се држи под контрола. Значи, незината терапија е само симптоматска, не може да ја излекуваме. Секогаш повеќето кожни проблеми, да, веројатно, да, и болести, основа, така. Кога немаме точно одреден причинител кон кого ќе ја насочиме терапијата, тогаш имаме лекување. Кај розацијата проблематиката е малце по-комплексна. Значи, се уште не знаеме точно кој е оној фактор што доведува до појава на розација. Така, така. Првично, секогаш почнува црвенилото на образите. Па на најчесто носот, да, се ширили понатаму на другите делови на лицето? Најчесто се задржува само во на лицева регија. Так. Значи ретко може да се види на деколте или на вратот, скоро исклучително, нели, многу ретко. Најчесто е на образите, на носот, челото и на брадата. Е сега во однос на причинителите, нели, треба да се нагласи дека е малку нејасна етиологијата. Значи, првично се смета дека има некоја лабилност или абнормалност во крвните садови на лицето, кои што доведува до претерано ширење или до претерана реактивност, па се јавува и црвенило, и оток, и тоа некако се врти во круг. Потоа има еден паразит кој што нормално си вирее на кожата на лицето, меѓутоа кај розацијата е намножен,
прави воспаление или пак некои велат од самото воспаление доаѓа до намножување на овој паразит демодекс. Така да и тој може да биде еден од причинителите, особено кај луѓето кои имаат симптом на мали пустулчиња или гнојарчиња. Тие најчесто и наликуваат или на акне. А искуствено веќе е докажано и дека многу често кај пациентите со розација имаме и во исто време инфекција во желудникот со хеликобактер пилори. Така да секогаш го проверуваме и тој момент, значи да се исклучи доколку постои таква инфестација, да се лекува и на, во крајна линија генетиката, односно типот на кожа и доколку некој во семејството има веќе розација, многу често нели може и поколението да манифестира вакви симптоми. Така, во поглед на начинот на манифестирање, првично кога ќе се појави црвенилото, дали е некогаш проследено и со чешање, затегнатост на кожата? Така, оток да. Може ли да се појави? Од што зависи тоа влошување да, понатаму на црвенилото на кожата, значи секогаш е проследено со пецкање, жарење, не толку чешање, колку еден дискомфорт, значи едно непријатно чувство на топлина, печење и жарење. Што да речеме, го нема кај акните и тоа би ни бил еден од главните диференцијални моменти при евалуација за одредено црвенило со гнојарчиње, дали се работи за акне или за розација. Значи, тоа се почетните симптоми, меѓутоа тоа црвенило на почетокот може би нели е краткотрајно, потоа станува се почесто и почесто, особено доколку не се детектираат тригер факторите. Кај некои пациенти се јавуваат и пустулчиња, гнојарчиња, дури и цисти, значи подлабоки, да речам, мали издигнувања на кожата во таа регија. А понатаму, доколку перзистира нели ова розацијата, капиларите се прошируваат, се јавуваат телеангиектази, кои што веќе малку и потешко се третираат, значи единствено со ласерски интервенции. А кај помал дел за среќа од пациенти, особено машката популација, се јавува она ринофима, што е всушност деформитет на носот поради разраснување на сврзнот киво и хиперплазија на лоните жлести. И тоа исто така единствено се третира со хирушки интервенции или со CO2 ласер. А кај, дури кај половина од пациентите со розација, ова исто можно значено да се обрне внимание, се јавуваат и очни симптоми. Значи, од типот на пецкање, сувост, жарање на очите, конјуктивит, блефарит и тогаш треба да се побара помош од офталмолог, бидејќи може да се развие и кератит, кој што веќе понатаму може да остави последици. Ке влие така и на видот. Да, да. Да. Постојат ли типови на розација во зависност од тоа во кој стадиум е почетниот или пак понатаму веќе ако си зел замав? Така. Во основа, значи, тие се главните манифестации. Ние едно време, значи, постоеше и поделба по стадиуми. Првично е само црвенило или еритематозна розација, потоа се јавуваат капиларите проширени или телеангиектазиите, пустулозно-папулопустулозна форма, каде што имаме појава на гнојарчиња, бубулички, значи, она што прави најголема забуна. Секогаш треба да имаме во вид дека најчесто популацијата која е зафатена од розација е помеѓу 30 и 40 па и понатаму. Најчесто се жени. Тогаш некогаш... првпат се јавуваат како симптоми и како да, проблематика, предходно, предходно така, немало ништо. И кај розацијата немаме други форми, така наречени невоспалителни форми на акне, како што се комедониумите сери. Тоа би ни помогнало во диференцијацијата на состојбата. А акните како акни најчесто ги гледаме нели во пубертетот и адолесценцијата, меѓутоа во последно време нели и кај млади жени околу 20-тата поради оној полицистичен оваријален синдром, така да кај нив дури може некогаш да има и оверлап или препокривање на состојбите, меѓутоа ако сепак постои нели појава на други типови на форми на акне од воспалителните или невоспалителните, веќе може да се прецизира дијагнозата. Така, да. Значи добро е што и при појава на вакви симптоми некогаш може да се открие и некој друг проблем.
така? Да, да, секогаш кожата е огледало на нашето здравје, внатрешно, па и психичкиот, нели, психолошкото здравје. Тоа еве не спомнавме досега дека емотивните состојби, значи стресот, чувството на напнатост, на страв, на срам, доведува нели до она зацрвенување на образите, што кај лицата кои што со светла кожа имаат склонност кон да развивање на розација и еден од главните фактори на влошување на состојбата. Така. А сега имаме нели еден таков постресен период кој што веќе подолго време, а веројатно и ќе бидеме и во малку страв, така и во стрес од сето ова што ни се случува. Само да ги потсетам гледачите дека можат слободно да се јават и да постават прашање дали за овој проблем за кој конкретно зборуваме или што и да било за се однесува на вашата кожа, да побарате совет и препорака од доктор Верче Тодоровска. Кога ќе се тригерите? Да, што е она што ја поттикнува состојбата, хронична состојба е, така? Велите, мораме да ја контролираме и да ги избегнуваме сите оние фактори кои што ја поттикнуваат или ја влошуваат во моментот. Па така, одбегнувањето на тригерите всушност представува и дел од терапијата на некој начин, бидејќи немаме онаа вистинска етиолошка терапија за излекување, туку симптоматска, во купирање на симптомите и спречување на нивното појавување преку избегнување на ситуациите во кои што доаѓа до влошување на розацијата. Тие фактори може да бидат од средината во која сме. Значи, премногу топло и премногу ладно исто така ја влошува розацијата. Значи, за да се избегнува претоплување, дури и некои поинтензивни вежбања, каде што имаме зацрвенување или претоплување, треба да се намалат или да се прилагодат, да бидат во климатизирана просторија да се изведуваат, или пак најубаво би било да се заменат со оние што се повеќе што делуваат во исто време и на стресот, например, како јогата, тајчи и слично, или пак пешачење на отворено. А пак од друга страна, исто така и студот ја влошува. Така да, еве сега нели ни следуваат по студени денови, да биде заштитено лицето. Маските тука може би и малку и ни помагаат, освен што одмагаат цело време. Мислам во однос на кожата. На кожата, да. Така да, да се покрива лицето на некој начин, да се користи секогаш хидратантна крема, која во исто време ќе биде и бариерна заштита од надворешните влијанија. А од друга страна пак имаме и влијанија нели преку храната и пијалоците кои што ги внесуваме во нашиот организам. Се препорачува да се избегнуваат премногу топла храна, пикантна, нали, зачинета, лута. Исто така од пијалоците да се избегнува пијалоци што содржат повеќе кофеин, тонизирачки пијалоци, алкохолот, особено црвеното вино, знае да ја влоши розацијата. Така да, тие се, да речеме, главните тригери. Кај некои пациенти има одредени храни кои што веќе и самите на некој начин искуствено гледаат дека ја влошуваат состојбата. Тоа може да биде... Веројатно ги избегнуваат, така? Чоколадото, сиренето и некои други храни. И се препорачува, барем на почетокот, додека на некој начин да се запознаат со својот организам како реагира и кожата, како, значи, кои се тие најинтензивни тригер фактори за влошување, да водат дневник во однос на активностите, случувањата и храната и пијалоците што ги консумираат, за да можат точно да одредат што тоа нив им ја влошува состојбата, а понатаму нели да со нивно избегнување да ја направат оваа состојба што поподнослива и во што подобра кондиција. На тој начин добро ќе ја контролираат покрај нели примената на она терапија за која што малку подоцна и ќе зборуваме. Да ги слушнеме прашањата на гледачите. Добар ден, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Јас сум мајка на новороденче од 40 дена. Имам прашање до докторката. Така. Кога се роди новороденчето, меѓу вегите, тоа што ја викаат како нус појави, има црвенило. И педиаторот ни рече да не се грижиме дека тоа било капилари, дека со тек на време ќе исчезне. Да, да. Се работи за специфична ситуација каде што имаме проширување на капиларите поради притисок механички при излегување на плодот од родилните канали. Има и еден синоним многу интересен, угрисот штркот. И обично се јавува кај носот, коренот на носот или позади на вратчето.
Меѓутоа со тек на време тоа ќе изгледа бидејќи прецет нели она механичка на механичко притискање во текот на самото поредување. А кожичката е мощна, нели, млада, нежна, тенка, како ќе зацврснува, како ќе се развива, како ќе постигне својата полна зрелост, тоа ќе стане се помалку, помалку видливо и на крај би требало и сосема да се изгуби. Може на почетокот во услови кога плаче или кога е претоплено да биде поизразено, меѓутоа да не се плашат. Да, нема простор за грижа, така да, како нема, што кажал нема и докторот педијатар и вие го потврдувате истото, така да си се грижа. Одржува само она нормална, нели секојдневна нега на бебенцето. Да. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ве слушаме, повелете. Ало, добар ден. Поздрав до водителката и до докторката од Куманово. Ви благодариме. Сега, имам некои мали црвени да ми се јават на брадата, покрај носот и на испод очите. Сега, највише има ми се јава кога после бричење. Бев на доктор, докторот ми рече дека некои кремови таму, вамо ги употребував. И ништо не ми помогна. Сега што може докторката да ми каже за ова? Добро, доволно е ова, доктор Верче. Ви благодариме. Значи, црвенилото е на различни реги, под очите, на брадата, на образите. Повеќе ми оди во прилог на себороичен дерматит, меѓутоа тоа треба да се види, да се разграничи. Можно е битно кај појава, при првично појава на црвенило, да се избегнува користење на коритикостероидна терапија, бидејќи можно често, особено пациентите, доколку видат дека тоа им помага, подолготрајно го користат на своја рака, значи секогаш кога ќе се појави црвенилото, а и себореата, и розацејата се состојби кои одат и се враќаат, на тој начин доаѓа до појава на една така наречена стероидна розација. Значи кога имаме црвенило на лицето индуцирано од злоупотреба на кортикостероиди. Ова најчесто го гледаме кај себореата, бидејќи таму кортикот има многу брз ефект. Значи пациентот става ден-два и црвенилото веќе се губи. Меѓутоа, затоа за 5 дена повторно се појавува. И повторно значи, се користи истото. И на тој начин кожата станува на некој... веќе не ја чувствува силината на коритикостероидот, доаѓа до проширување на капиларите и тоа црвенило може да премине во постојано. И тоа е најтешкиот... Затоа и го нарекуваме розација, меѓутоа стероидна, како еден вид нус ефект од стероидите, и е многу тешка за третирање, бидејќи кожата е навикната на стероидите. Кај розација скоро никогаш не даваме стероиди локално, во исклучителни ситуации ако имаме интензивно воспаление, меѓутоа сепак се користат локални антибиотици или пак антипаразитарни лекови, ако треба и преку уста, се дозираат зависно од ситуацијата, меѓутоа кортикостероидните за розација се на некој начин забранети. Така. И секогаш кога ќе се појави некоја промена, прво сакаме сами нешто да пробаме, нели да го санираме истото, можеби за брзо ќе помине, ама можеби ќе направиме и некаков обратен ефект. Во секој случај ситуацијата сега е ваква што велиме некогаш за многу мали ситни работи не треба можеби да одиме да посетуваме дерматолог, ама препораката ако трае малку подолго време, треба сепак да се консултираме. Сега и со употреба на маските можна често може да дојде и до влошување. Доколку се појави интензивно црвенило, кое што чеша, кое пече, жари, имаме појава на повеќе пустули, гнојарчења, не е лошо да се посети дерматолог, бидејќи тогаш значи, таа состојба само ќе се влошува во овие услови и едноставно е дискомфорт за пациентот. Нема нешто страшно да се случи, меѓутоа сепак е тоа нешто кое што постојано го мачи и само ќе се влошува. Мора да се препише соодветна терапија, ако треба и преку уста да се стабилизира. Има, нели како велиме, треба да го ограничиме, да ги ограничиме своите движења и контакти на минимум или на оно што е најнеопходно. Во оваа ситуација, да речеме, црвенилото на лицето делува банално, меѓутоа е индивидуално и до пациентот, доколку едноставно не може да го издржи тој товар, и психолошки, но и, како да кажем, како здравствен проблем, нека се јави. Нашата ординација работи цело време, како и повеќето приватни ординации работат со пациенти, само ги замолуваме да биде тоа навистина издржано.
има одредена ситуација за која што ги повикувам пациентите, бидејќи е живото загрозувачка, особено... А веќе знаете каква била состојбата предходно, така и дека треба веројатно да се контролира и следи. Во ситуација кога имаме појава на било каква промена на кожата која е наликува на бемка, меѓутоа ја менува бојата или пак појавува и нови симптоми од типот на чешање, жарење, црвенило, крварење, веднаш да се јават на лекар, бидејќи доколку станува збор за така наречен нодуларен меланом, тој рапидно се развива и во рок од 2-3 месеци може драстично да ја влоши прогнозата кај пациентот, значи може дури и летално да заврши, зашто имавме веќе некои ситуации во кои што поради одложување на прегледот и самата интервенција понатаму, имавме многу по... како да кажам, полоша прогноза кај пациентите, така, кај кој што беше тоа утврдено, што не би било случај доколку се јавиле веднаш на преглед. Или веднаш кога забележале. Да. Така, добар ден и за следниот гледач. Повелете ве, слушаме и вас. Добар ден. Добар ден. Повелете. Имаме внуче, 3-месечно е. И сега пред една недела на главата горе има мали мозулчи на црвени, после малце гнојни се. Што сове да ми дај докторка? Во ова возраст, нели кај дојенчињата, особено во првите 3 месеца, најчесто на пределот на скалпот се јавуваат себоројични промени. Значи овие, теа под услов дали сте гнојарчиња, може да се третираат со локални средства кои што имаат антимикотично делување, како за себореја. Постојат такви линии кои што се специјално наменети за бебиња, по аптеките може да ги набават, доколку не може да, да отидат на преглед, може да пробаат со тоа. Значи, бидејќи е тоа, да кажам, тоа е блага терапија на некој начин, средство, шампонче за бебиња, наменето за бебиња кои имаат промени на скалпот или пречувствителен скалп. Значи, за тоа не е потребен, да речам, преглед, бидејќи е сосема мало бебето. Меѓутоа, ако не помогне тој тип на еве, третман, да речам, со, ние ги викаме over-the-counter средства, да се јават на преглед или ако напредуваат, ако се јавуваат повеќе такви гнојарчиња или црвенило и ако се шири, да се јават на дерматолог, да се види сепак точно нели Зашто станува збор, да. Ке вклучиме и уште еден гледач. Добар ден и за вас. Интересот е голем, доктор Верче, со оглед на тоа што сите нели избегнуваме, така да посетуваме ординации, па вака, еве, на овој начин им овозможуваме колку толку да добијат совет или препорака. Повелете, добар ден. Добар ден, е, добро, што ме добиш. Така. Па ќе поставам така едно, две, три прашања. Прво би прашал, дали децата мали треба да носат капчиња, пошто главчињата им се голи, а мајките ги тераат во околишни железни, не ги гушкаат, не ги тераат така, и децата населуваат. Второ, има ли кантар за мерење на услугите во тие приватни ординации за било што, дали проверка на COVID, дали било каква друга услуга, трета, пета, било каква, и дали веќе на овие наши доктори, добри, мудри, убави доктори, докторки, дали веќе не им смета кога ќе влезат во клиниката во Скопје, дека не идуваат на муслимански факултет медицински или на муслиманска клиника. Дали веќе тоа... Да, ви благодарам за јавувањето. Конкретно прашање за темата или областа на доктор Верче не поставивте, освен она... Ладно е студено времето, дали треба дечињата капчиња да носат, да се заштитат? Да, тоа сигурно е препорачливо. А што се однесува до COVID мерките, значи тие се необходни и се спроведуваат во секоја ординација, така и нашата. Значи посебни средства за дезинфекција, се мери температура, пациентот мора да носи маска, докторот уште нели е позаштитен и повеќето, да речам, при манипулација сите нели средства се за една употреба, се врши дезинфекција после секој пациент и на тој начин се нели се овозможува со максимални заштитни мерки да се заштити и пациентот, секако и лекарот и доколку има потреба за некаков преглед, еве веќе кажавме, значи кај некои пациенти и минорен проблем може да представува тежина. Дури и психолошко оптеретување. Што во овие услови уште повеќе може да се потенцира. А кај други пак на вистина има
како да кажам, ургентност во самиот преглед и треба да се тој направи. Така, ние сме отворени, значи со... И затоа и прегледите се, се закажуваат на одреден временски период. Не е веќе како порано, ќе дојдеме, па ќе чекаме, па ќе бидеме во чекалното за сите. Да. Нели? Значи со сите протоколи кои што се веќе издадени од Министерството за здравство, за да бидеме, нели, да се заштитиме. И едните и другите. И едните и другите, да, секогаш. Во овој момент мислам дека тоа е нај како да кажам, најнагласено, бидејќи оној што ја носи маската всушност го штити другиот. Така да размислувајте, нели, за целината, за колективот, бидејќи само така може да се извлечеме од оваа ситуација. Да, посебно што сега веќе заладува времето, сите сме повеќе во затворени простори, порано и на работното место можевме повеќе и надвор да излегуваме, го користевме и сонцето, поинакви беа условите, веројатно и затоа и беа и помали бројките на заразени. Студот си го прави своето и затворените простори и групирањето. Само уште едно јавување, ми кажуваат од режија дека имаме уште една гледачка, да ја слушнеме и неа. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушаме. Се работи за внуче, 14 месеци има. На левиот образ има кругче црвено. Подолго време му е тоа. Како бебе му се појави и са не му се губи. Дали се чеша? Па не го чешка многу, а некој пат му се појавува и на рачето на мекиот дел што е како кругче на, на левото раче. Добро. Со оглед на презентацијата и возраста, повторно ќе бидат две диагнози во опција, или атопичен дерматит или себоројичен. Атопичен дерматит оди со црвенило, сувост на обравчињата, кое што обично чеша, кожата дури може од толку сувост да распука, па и на места и да има како како водичка да протече, така наречени екцематични промени или екзема. И тие се јавуваат исто така на рачињата, на мекиот дел и кај зглобот, како што кажа ова гледачката. Доколку станува збор за тоа, се малку е деликатно, зашто е само на едниот образ, меѓутоа, нели некојаш и нема правила, треба да се користат емолиентни креми наменети за атопична кожа. Значи, особено сега како доаѓаат ладните студени периоди, атопијата се влошува. Значи, слободно може во аптеката земат средства за нега на бебиња склони кон атопичен дерматит. Значи, тоа се емолиенти, средства кои што ја омекнуваат кожичката, го смируваат чешањето, го смируваат црвенилото и ја враќаат заштитната бариера, со што од надворешните услови нема да доаѓа до влошување на ситуацијата. Себоројичниот е нешто слично, таму имаме повеќе перутање, малку пожолтеникава боја, меѓутоа и тој може кај бебињата да помине со ова, да речеме, со посебна нега само, повеќе, поинтензивна нега, да се користат маслени купки за капење, значи да се избегнуваат пресушувачки ситуации, да не се претоплува бебето во собата, да има навлажнувач на воздухот, да не е премногу сув, сега нели претоплуваме ради студеното време надвор, да носи облека која што е памучна, значи сето она што може би е во допир со лиценцијата, да биде памучно, да нема синтетика, да не ја иритира нежната кожа, да речеме перничето, да се види да не има нешто внатре, некој нешто што иритира или пак самата нели постелина, да не се користат јаки детергенти за перење на постелината, да се избегнуваат омекнувачи. Значи тоа буквално се што е во допир со нежната детска кожа, да се сведе на минимум на иритација. Значи минимум хемија, што повеќе природно, дури и храната кај атопичните деца може да влоши или да доведе до појава на вакви црвенила. Значи тука исто треба да се задржи кон она домашна готвена храна, што помалку хемија, конзервирана храна да се избегнува. Значи грицки, смоки, јаткасти плодови, сето тоа да се избегнува, да се види дали може би некогаш кај баш кај ова возраст може и храната да доведе до влошување на атопијата. Така да. Да се вратиме ние на темата наша, розацејата или црвенилото на лицето. Многу е важно, значи, да се диагностицира зашто на вистина станува збор. И како рековте, не сами на своја рака, бидејќи не знаеме дали се акне, дали е розацеја, дали може би некој друг проблем. Така. Колку порано се диагностицира, толку порано се почнува со терапијата.
Та се сведува нели на симптоматска, на намалување на црвенилото или на некој начин купирање на таа намножени паразити во кожата. Значи тоа се локални креми, антипаразитарни и антибиотски креми. Метронидазолот е кај нас достапен. За жал немаме многу избор во третманот. На запад веќе има средства кои што се во локална форма како ивермектинот, кој е мощно ефикасен антипаразитарен лек, особено кај лицата која имаат она папулопустулозна форма, што е уште потешка нели за третирање. А за црвенилото исто така постојат препарати кои што делуваат на затегање на крвните садови. Едниот бил случајно откриен кај пациенти кои што се лекуваат од глауком и го користат бримонидинот. Виделе дека тој лек ги затега крвните садови, на тој начин делува на црвенилото. И сега е направен во форма на крема или гел и со тоа на некој начин се купира црвенилото. Се користи подолго време, еднаш два пати на ден и тоа црвенило се намалува, што е многу, нели, колку подолго трае, толку е можноста да остави проширени капилари, односно да се развијат телеангиектази, многу поголема и затоа е битно во овој период да се делува на затегање на крвните садови. Колку што се подолго во проширена состојба и ја губат еластицитетот да се вратат во првобитната состојба, се повеќе е можноста да останат проширени, односно да се направат телеангиектази, кои што се трајни. Значи, тука нема назад. Тие телеангиектази, значи, при секоја промена на температура, при влегување во топла просторија или при готвење или сауна или било каква некоја ситуација во која имаме висока температура, испарување, топлина, тие веднаш се полнат со крв и тоа црвенило станува уште по упадливо и по тешко за смирување. Крајен лек за телеангиектазите, односно за проширените капилари, се ластерските третмани, кои што доста успешни. Исто така и каринофимата, кој што е исто како еден вид последица од розацијата. Исто така може со цел два ластер или пак хирушки третман, бидејќи тука имаме навистина еден деформитет на носот, кој што е исто така мощно непријатен. Естетски неприфатлив. Така да, можности и за третман, и за лекување, и за контролирање има. Само точно треба да се применуваат. Првично така избегнување на оние фактори кои што ја влошуваат дополнително. Така, така. Заштита од во летниот период, заштитата од сонце задолжително. Не само во летниот период, преку целата година, бидејќи имаме или сончеви денови и во зима. Секоја поинтензивна инсолација ја влошува розацијата, така да тоа треба да биде и навика за пациентите, најмалку 30 фактор и да внимава да биде на база на цинк и титаниум диоксид, бидејќи тие не ја иритираат кожата. Значи, да биде и тој специјално направен за пречувствителна кожа склона кон црвенило. Значи, има сега на во аптеките достапна козметика, некоја дури во со тонирани креми во зелена боја кои го загасуваат црвенилото, па барем нели и естетски корегираат, а од друга страна и ја негуваат таа кожа. Има студии направено во кои половина на лицето било третирано со, да речам, обична хидратантна смирувачка крема за посува кожа, обично розацијата оди со сува кожа, а другата половина со лек, да речеме локален антибиотик. И дури имало подобри, да речем, резултати на кожата која што добивала хидратација. Така да секогаш хидратацијата треба да биде базичната нега, а лековите да се додаваат зависно од состојбата во моментот. И тој пристап треба биде индивидуален, затоа треба пациентот да се следи, бидејќи таа розација не е секогаш во една форма. Значи таа доаѓа се реагира кожата и на терапијата, така веројатно тоа си има значење. И заедно со дерматологот, со лекарот да воспостават еден убав контакт да може дури по извесно време пациентот веќе е истрениран и знае што во која ситуација треба да користи. Да. Базична е негата секогаш да се избегнуваат многу силни средства за чистење, особено нели навечер лосиони и тоници да се избегнуваат, особено тие што содржат алкохол, ментол, камфор, па дури некои овошни киселини знаат да ја иритираат кожата со розација, уреата, исто така може да пече, да жари. Значи, мора да внимаваат и околу козметиката. Што користат? Да, бидејќи тоа е секојдневно. Значи, затоа секое нешто што го ставаат на кожата секојден по два пати на ден, нели неговиот ефект се кумулира. Доколку е тоа погрешно и влошувањето побрзо ќе дојде.
И тогаш се обесхрабруваат или се разочаруваат дека нема решение или не може да помине. И особено, бидејќи наликувана акне, ако се појават гнојарчиња, посегнуваат дури младите жени, поготово посегнуваат по лекови за акне, кои што можат само да ја влошат ситуацијата. Постои еден лек кој што се прима преку уста, кој може да кој што е наменет првично за акне, меѓутоа во строго одредена доза и под контрола од дерматолог. Така. Маските во моментов не се единствената заштита од COVID-19 со кој што се соочуваме веќе подолг период, а веројатно уште месеци и месеци ќе го имаме истото. Така. Луѓето кои што имаат розацеа носат маска поголемиот дел од денот. Дишејки, така, носејки ја маската подолго време, тука создаваме и топлина. Веќе топлината ја има. Да. Како да ја негуваат кожата и да си ја заштитат, а сепак да се заштитат и од COVID-19? Во тие микроуслови, значи, имаме зголемена топлина, зголемена влага, масноти од кожата, мртви клетки и можна, лесно може да дојде до влошување на ситуацијата. Битно е представање на маската, секогаш да се исчисти кожата со некој благ чистач, мицеларна вода, еве, например, и да се стави таа хидратантна крема, која што ја смирува кожата и во еден момент делува и како бариера. Има креми кои во својот состав содржат силикон или диметикон и се едни од подобрите, бидејќи стварат и како заштитен филм. Доколку се работи, значи, зависно е да речеме, здравствените работници не можат често да прават паузи, да речеме, другите би можеле, на 4 часа, барем да 15 на минути без маската, за да на некој начин диши кожата, да се ослободи од тоа топлина, да не доаѓа до влошување, кај другите да се користат тие некои силиконски препарати кои што ќе го намалат притисокот врз кожата и тоа зголемено, да речем, контакт помеѓу маската и кожата. Секогаш да биде за една употреба или пак да биде чиста, представањето наутро, навечер. Исто така да се исчисти темелно кожата и да се користи крема за смирување. Зависно од симптоматологијата, може да се додаде и лек, кој што ќе помогне да се одржува колку што може под контрола. Така, така да. И за самиот крај, препорака за сите, рековте и во самиот разговор, доколку некоја состојба или ситуација бара итност, да не го одложуваме прегледот, за да не се случи кога ќе дојдеме по неколку месеци, веќе состојбата напреднала, посебно кога станува збор за меланомот. Да, меланомот е една од нај, да речем, животозагрозувачки, една од редките животозагрозувачки проблематики во дерматологијата, со исклучок нели на алергиите, оние анафилактични шокови уртикари, кои што ги покрива и ургентната медицина. Така да, сакам да нагласам, особено кај нодуларниот меланом, кој што има брза, рапидна една динамика, значи во рок од месец дена тој расте и до 0,5 милиметри. Значи доволно за 2 месеца, 3 месеца ако поминат, а не е диагностициран, не се направи интервенција веднаш, прогнозата драстично се влошува, бидејќи колку што е подлабок меланомот, толку шансите за метастази се поголеми, а со тоа нели и животот веќе станува е под знак прашање. Значи тоа може би единствената проблематика, значи било што ако видите на вашата кожа кое што не било тука претходно, особено кај повозрасни пациенти, или ако имаат веќе во семејството некој што имал ситуација со меланом или од другите типови на кожни карциноми како базоцелуларниот и спиноцелуларниот, тие пак имаат извесен ризик, веднаш да се јават на преглед да се направи дистинкција дали се работи за меланом, значи најстрашното да се исклучи, или пак е нешто друго во прашање, меѓутоа меланомот мора стрикно и веднаш да се реагира, да доколку се диагностицира, тој има приоритет и на клиниката за пластична хирургија, каде што веднаш се интервенира, бидејќи сепак животот е во прашање. Така да. Доктор Верче, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, останете и понатаму со програмата на Канал 5. Почитувани гледачи, тука го завршуваме и денешното издание на Визита. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. Верувам дека и овој пат бевме доволно интересни за вас преку советите и препораките, конкретно за кожниот проблем за кој што зборувавме, црвенилото на лицето или розацијата, навреме и точно да се препознае, за да се третира соодветно и да може да се контролира ваквата состојба. Останете со програмата на Канал 5, бидете во добро здравје и добро расположение. Нова визита имаме веќе утре во истиот стандарден термин 11 часот и 10 минути веднаш по завршувањето на вестите. Пријатно!